И здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. И во ово видео ќе ви снимам прв пат. Значи, пред да започнеме со видеото, сакам да ви се извинам затоа што една недела немаше видео на мојот канал, па може и поише, тоа беше затоа што имав некакви обврски. Добро, нема везе. И тоа, така да можеме да почнеме. Значи, јас тука имам вака како прашање. Имаме 9 прашања. Така да може да почнеме. Прво видео на YouTube. Значи, прво видео на YouTube, не знам кога го снима. Мислам дека беше декември, али 2017, не знам кој декември беше. Прва другарка во градинка. Беше Елена. Први наставнички во градинка. Значи, први наставнички во градинка ми беа Кики. Едната се викаше Кики, другата се викаше Жаки. После... Прва симпатија. Значи, јас прва симпатија имам во градинка. Не мора да се знае кој е. Прв пат со кого се тепав во градинка. Значи, прв пат не се тепавме тогаш, тогаш со Елена беше, али тогаш не се тепавме да го се корневме за коси. И тоа беше надвор додека се игравме на кајдујашките во градинка. Шесто, прва наставничка во школа. Значи, прва наставничка во школа, во прво одделение, ми беше Илинка. После Илинка си отиде, Марина ми беше. Марина сега отиде, сега ми е Маја. Значи, Илинка, Марина, па Маја. Три наставнички до сега, од прво до пето одделение. Седмо, прв телефон. Значи, нема да ви се верува, али јас првиот телефон ми беше најгоден, а тоа беше Алката. Прв па во мојот живот, телефон добив на 6 или на 7 години и тоа беше Алката. Прв пат кога го добив Фейсбукот, тоа беше пред година и пол. А сега имам 10 години, значи јас Фейсбукот го добив на 8 и пол години. Значи 8 и пол, не ти пол 10. Скоро 1 и пол година. Прв пат кога се шминкав, значи прв пат кога се шминкав, тоа беше на 5 или на 4 години, тоа беше за мојот роденден и од тогаш почнам да се шминкам за секој роденден. Ај и баш не за секој. И дечки, последното и десетото, првото мече. Значи бев го собрав видеото за да го донесам. Моето прво мече било кога, значи ова ми е прво мече на мене. Прво мече ми било ова и уште си го сакам. Добро, нема везе. Кога сум мама ми го купила ова, кога сум се родила и тогаш како и секое мало дете, сум спиела со ова мече. После тоа ми купиле стотина мечиња. И така. Така да, дечки, еве ги сите, значи 10. Еве, гледате на бројче доле 10. 10 што ги запишав тука. Така да, дечки, завршивме со сите 10. Значи ова видео не знам за вас дали беше кратко, дали беше долго. За мене мислам дека беше таман. Така да, дечки, доле во коментарите ве молам, пишувајте што сакате да снимам во наредното видео или во кое било видео, напишете, јас ќе видам, затоа што навистина немам идеи више што да снимам. Многу до сега не имам 12 или 13 видеа, баш не знам точно. Али едва ми текнува што да снимам. Така да во наредно видео или ќе снимам со сестра ми, или ќе снимам сама, со братучет ми, со некоја другарка, така да не знам.
Така да, дечки, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се доба на лайкнете го. И ве молам, пишувате доле во коментарите што сакате да снимам во наредното видео. И субскрајбнете се на мојот канал. Чао!